Бензините од ноќеска на полноќ поевтинуваат за 4 денари, а дизелот и екстра лесното масло за домаќинство за 3,5 денари, одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика. Новата цена на Евросупер БС 95 ќе изнесува 63 денари за литар, а Евросупер БС 98 ќе се продава за 65 денари. Литар евродизел ќе чини 61 денар, а екстра лесното масло за домаќинство ќе се продава за 49,5 денари. За 3,3 денари по килограм се намалува малопродажната цена на мазутот и истиот ќе се продава по цена од 31,8 денари. Малопродажните цени на нафтените деривати согласно методологијата за формирање на цените се намалуваат во просек за 6,53%. Регулаторната комисија за енергетика ја донесе одлуката врз основа на движењето на просечната цена на суровата нафта на светските пазари и курсот на денарот во однос на доларот.